Направивме план за живот во Македонија. Тоа е направен план за живот, бидејќи денеска во Македонија нема живот. Денеска во Македонија еден дел преживуваат, а најголемиот дел бараат шанса како да ја напуштат Република Македонија. И затоа постојат низа на мерки кои што треба да значат сериозна реформа во Република Македонија. Мора да направиме реформа во секој можен поглед. Мора да направиме реформа во економскиот систем, да ја зајакнеме Република Македонија. Мора да направиме се младите луѓе да ги задржиме внатре во Република Македонија. Затоа предвидуваме со планот за живот во Македонија да ги изедначиме домашните и странските инвеститори. Не да има само субвенции и помош од државата за странски инвеститори, а бенефитот да биде многу мал. Туку да понудиме реална и директна буџетска поддршка од 140 милиони евра на годишно ниво за сите домашни компании, за да можат да инвестираат, да создаваат работни места, а за тоа ќе бараме како идна влада само еден услов: да бидат заштитени работниците, здравствено и пензиско осигурани и да имаат достоинствена плата. Затоа планот за живот во Македонија предвидува првата година платата минимална да биде 12.000 денари, на крајот од мандатот да завршиме со 16.000 денари. Тоа значи дека треба да помогнеме и на фирмите, на бизнисмените. Тоа сакаме да го направиме преку партнерство, преку економско-социјалните совети, преку дијалогот. Никој да не биде оштетен, на секого да му биде понудена помош и поддршка. Стопанството да понуди помош на државата, државата на стопанството, заедно двете да понудат помош на работниците, а работниците исто така да и помогнат за развој на Република Македонија. И тоа е многу реално и многу остварливо.